Леле, види тоа што прави. А па? Сватите ли нешто што напред? Добро. Ај сама. Ај седно дете кој сака да дојде тука. Ти, дојди. Како се викаш? Елена. Елена, ај накратко да раскажеш што правиш абото Кирил. Прво се разбуди. Ма ти не ни гледаш, ја? Тебе ти беше поинтересно куче рода, не? Добро, окей. Што е така? Кој гледаше? Ти? Дојди вамо брзо. Немаме многу време, дечки, не чека спектакл. Како се викаш? Илина. Што прави ја Илина? Илина. Абе, гледал некој од овде нешто? Шо прави? Ај некој постар да дојде ако. Значи прво стана, мирисав лошо и се избрна, да, после? Отиде на работа. Не, ми се јави девојка ми. Се каравме моце на телефон. После? После се роди бебето и бебето многу плачеше, се покаки и го шутна право во брегалница, така? Добро, окей, како ти беше името? Илина, застани тука. Сега Илина ќе ја научам на основната точка во пантомимата, основниот елемент, тоа се вика мртва точка или неподвижна точка. Илина, испружи го прстот напред и замисли дека прстот ти е закован со една шајка. Чекај. Толку веќе не смееш да го мрдиш. Ајде. И сега, пробај. Напред. Не. Вака ако правиш ништо не напред. Значи, еве, прстот стои во место. Гледаш, целото тело се мрда, ама прстот стои во место. Така ќе го пробушиш зидот. Добре, Илина? Добре. Па дај ти голем аплауз. Илина, оди на место. Ей, има ми свирачи тука, добре. Имај труби само да почна. Ај сега едно момче да дојде тука. Матеј, брзо Матеј, дојди. Полека, иде царот. Оп. Кај си бе ти? Добар си? Ај кажи сега гласно, како си викаш ти? Мате, колку бабо име имаш. Кој те крсти като така, Мате? Кумо, така е. Окей, Мате, ајде да видам дали научи ти нешто. Се испружи го прстот напред. Замисли дека ти е залепен со нешто и не смееш да го мрднеш никако, а целото тело се движи. Ајде да пробаме заедно. 3, 4. Напред. Оп, не, прстот стои во место. Ај сега оди напред да видиш, оди напред. Шо било финтата? Вау, магија! Ај сега пробај сам. Значи слободно можеш лакто да го свиткаш. Опа! Тоа е Матеј! Не ли е добар? Дајте му аплауз! Сега Матеј истото зидот напред рачето. Замисли дека пред тебе има еден зид, кинески зид. Знаеш ли каде? Кина. Така се вика кинески зид. Окей, одиме напред, назад, лево, десно, а рачето стои во место. Напред. Пробајте сите. Ова е пантомима шоу каде што сите учат интерактивно со мене. Само пазете да се потепате по скалите. Добро. Окей. Научивме што е цит? Сега ќе научиме. Прво, дајте му голем аплауз на Матеј. Матеј оди на место на тотале мој. Окей, ајде сега некој е малце поголемо дете.
Има ли тука поголеми деца? Ти, дојди ти. И кажувајте ми од време на време колку е саат, пошто? Колку е саат, бате? 5 за 5? О, добро. Ти ќе видиш последната. Како се викаш? Магдалена. Магдалена на брзинка, да направиме влечење на јаже. Може? Држи. Гледај се. 1. Дојди до вас. 1. Тело 2. Фати 3. Влечи. Пробајте сите. 1. Тело 2. Фати 3. Влечи. И уште еднаш. 2. 3. 4. Браво, лепо. Океј, дечки. Многу не гази времето. Имаш уште една игра, се вика што сакам да видам кога ќе порастам. Меѓутоа, навистина немаме време затоа што сега не очекува спектакл, но пред да се случи тоа, би сакал на сцената да го поканам градоначалникот на општина Делчево, господинот Иван Гоцевски. Ме моламе еден огромен аплауз за градоначалникот. Деца, полека само направете место малку, да не падне некој. Добар вечер. Како сте, дечки? Колку сте добри? Од 1 до 5 колку сте добри? Колку? Колку? 2? Добро, 5, да се живи и здрави. Сега сигурно си видиш што тражи овојчичко тука на сцената, имахте прекрасен пантомимича, имахте Дедомраз на сцена, здраво Дедомраз. Доле сме сега исто со тебе со висина. Драги дечки, да сте живи и здрави, фала ви што денеска сте тука на отворањето на нашата празнична магија за Нова година. Верувам дека едва и чекате да се пушти елката за да почне целата новогодишна магија која што ќе почне од денеска 13 декември па се до 31 декември. Имаме многу забава. Вчера ќе имам домане на пресконференција, ќе имаме бендови, ќе имаме диджеи, ќе имаме пантомимичари, ќе имаме баскетфест, ќе имаме многу забава за вашите дечиња. Сега дечиња сакам да ме прашам за да не ме опретувам со непотребни приказки. Кажете ми само дали вие ги слушате вашите родители дома. А дали они вас ги слушаат? Дали ќе ги чуваме сите предмени кои што општина Делчево ги има поставено во паркот во Делчево? Браво. Дали верувате во Дедомраз? А во Дедомраз на штаки? Дали всичко имале најгол се денова вечер? Океј. Мислам дека е доволно. Сакам да ви се благодарам за огромното присуство. Надевам се дека вакво масовно присуство ќе имаме и утре, и заутре, и се до 31. Ќе не очекува одлична забава и дечки, зашто ќе се бориме ние за повеќе детски насмевки во Делчево. Да сте живи и здрави. Дали сега сакаме да ја пуштиме на годишната елка? Уште 3 минути имаме. Овој чичко го плакеме на минута да знаете за тоа дека уште 3 минути имаме. Ајде сега, дали можеме да испееме на песничка сите заедно? Која песничка сака да испееме? Или имаме некоја спремна? Елко. А таа е јако бев кукурик. Таа е класика, ако има нешто помодерно. Дали сите ја знаеме Елко? Здраво, Любоста. Познаваш дека си ми син и тато еш со маска на време. Знаеме ли сите Елко? Да. Јас сум сигурен дека си Кој ќе пее најсилно? Чичко пантомимичар? Јас ќе пеам најсилно. А ти не знаеш да збориш? Па добро, ова е модерен пантомим. Не се кири, мене ме разбил па снајде родначалник, така да нема страшно. Океј, јас ке ви се тргнам, да си пеете, да забавате, да ви светне во делка, да ги чуваме сите предмети, да сме насмејани, да сме благодетни, да сме светни, да сме хумани и да ја дочекаме новото 2020 година. Фала ви од срце, да сте живи и здрави. Ајде сега сите прво. Еден рефрен од познатата песна Елко и после одиме со одбројување. Спремни сте?
Ајде да видам. Среде соба високо, елката ни стои, и ја красат играчки во илјада бој. Елко, порасли уште 2-3 педи, за да може Дедо Мраз да рови дане. Уште еднаш. Елко, порасли уште 2-3 педи, за да може Дедо Мраз да рови дане. Браво, сега знаеме сите од 10 наназад да одбројуваме? Ајде, на мој знак, 3, 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, може! Аплауз! Уау! Толку убава, Елка, мора да признаете. Секоја чест општина Делчево. Воне, дечки, ви благодарам многу. Сега одиме со нашата програма која што ќе продолжи на оваа сцена. Ве молам, не се растркувајте, останете тука, има многу богата програма, ансамбли, хорови, така да може да продолжиме со музика или што и да е наред. Со мене ќе може да се дружите таму кај Елката, со големиот Дедо Мраз кој што веќе влегува, висок е 3,5 метри, джиновски Дедо Мраз и нормално Гринч. Ве сакам многу, среќна нова година, да сте здрави и живи! Ето, него може, ја ви веќе